Здраво на сите, добре дојдовте во 64-тиот дел на зачудувачки факти. Просечената фамилиарна пица од Domino's и Pizza Hut во Јапонија чини околу 35 долари, па така доставата на пица таму се смета за луксус. За време на снимањето на The Hunger Games, Дженнифер Лоренс намерно јадела лук и туна пред секое снимање на сцени каде таа се багнува со Лиам Хемсворт. Во 1931 година, научник пробал да научи шимпанзо на човечко однесување, растејќи го покрај својот син. Шимпанзото немало никакви јазични способности и експериментот бил прекинат кога синот почнал да имитира звуци од шимпанзото. Во 19 век постоеле човечки зоолошки каде буквално биле прикажувани луѓе и истите биле доста популарни. Последната била затворена во 1958 година, а иронично првиот човек кој почнал да ги забранува истите бил Хитлер. Карате појасите оратот посвети кон потемни како напредувате, поради тоа што Јапонија била сиромашна држава за време на Втората светска војна, па фарбањето на појасите било поевтино отколку да се купат нови. Джунглите покриваат само 6% од планетата Земја, а содржат повеќе од половина од сите живи суштества. Досега околу 106 милиарди луѓе живееле на Земјата и се верува дека до 2050 година вкупната бројка на луѓе кои во тој момент ќе живеат на планетата ќе изнесува околу 9,2 милиарди. Кучињата може да го почувствуваат магнетното поле на Земјата, па затоа пробуваат да се наместат на кај север кога какаат на непознато место, и затоа често се вртат во круг пред да го направат тоа. Може да стоите во 4 држави истовремено. Four Corners се место во САД, во кое еден квадрат е поделен на 4 дела, кои всушност се граници на 4 различни сојузни држави – Аризона, Јута, Колорадо и Њу Мексико. Сте слушнале ли некогаш за најсувото место на светот? Сувите долини кои се наоѓаат на Антарктикот не виделе дошт повеќе од 2 милиони години. И тоа беше се за 64-тиот дел на зачудувачки факти. Доколку сакате уште, лайкнете го ова видео и не заборавајте да се субскрајбнете на мојот канал. Фала ви многу за поддршката и ние се гледаме во следното видео.